Затворената фирма не била единствениот удар на институциите што на своја кожа ја почувствувал Маријан Бојковски, собственикот на Геофарм, кој пријавил дека луѓе од агенција за лекови му бараат мито за да му дадат дозвола за интервентен увоз. Дузина кривични дела му ставиле на товари од МВР, па во март 2018 му пишуваат пријава за злоупотреба на службена положба и овластување, производство и пуштање во промет штетни средства за лекување, даночно затајување и фалсификување исправа. Бојковски не знае до каде е постапката со оваа пријава, оти ниту го повикале во полиција, ниту бил на распит во обвинителството, иако од тогаш има поминато година и пол. Дали тоа беше очекувано? Да, да. Кривичната пријава беше по некој основи, а за една исти случај. Малку имаше некој тенденциозност, зашто данокот на ДДВ се пријавува до 25-ти, у книговодство отишле на 10-ти, земале документи дека ја не сум ги пријавил у книговодство и не се книжени. И заради тоа, тие по сите основи, максимално за да ме омаловажат, заплашат или за било какви други уцени, за да престанам да барам отчет за внесената пријава. А дали имаше некаков исход? Значи, бевте на распит по таа кривична пријава во обвинителство? Има некаков судски процес против вас? Не, во обвинителство не сум бил, али вешто лице по економски вештачења, беа и собраските документи, се чудеа по кој основ они поднеле кривична пријава. А до сега не ме викнале и не знам до каде пренес. Вие тогаш не ни побаравте ни бранител, бидејќи знаевте... Не, значи, при претресот и после тоа, ја никош не побарав бранител по тие предмети, пошто знам дека сум чист. Геофарм е затворена скоро две години. Инспектори од Агенцијата за лекови ја затвориле веќе следниот ден, откако во економски криминал во МВР пријавил дека му бараат мито од агенција, во износ од околу 48.000 евра. Зашто Бојковски се сомнева дека некој дошепнал од имитаџиите ги пријавил во полиција. Што е потребно за да пријавите мито или корупција или рекет во Македонија? Нели имаше и кампањи дека треба да пријавите криминал? Па треба повеќе работи. Две се најбитни. Прво храброст, а второ подршка. Храброст, која ќе ти кажа цената која треба да исплатиш, се собира, а поддршката и која ќе дадат, некојаш може да те извисат. За затворената фирма за која тврди дека функционирала законски, води постапка пред Управен суд. За митото се води постапка во обвинителството за гонење организиран криминал, но не се надева дека ќе има правна разрешница во негова корист.